Проблемот со невработеноста не лежи во недостигот на работни места, туку во неоткрените предприемачи меѓу нас. Предприемништвото значи иновативност, проактивност и преземање на ризик. Само тоа е лек за невработеноста и економската стагнација. Ова не го зборувам на памет, туку од лично искуство. Повеќе од една деценија работам како менеджер и предприемач. Лично сум го минал процесот на градење бизнис, од идеја до реализација. Знам дека тоа не е лесен процес, но знам и дека не е невозможен. Младите имаат најголем потенцијал за иновации, но им треба институционална поддршка. Токму затоа, со задоволство најавувам формирање на технолошки парк. Низ него ќе се канализира финансиска, кадровска и административна поддршка која ќе овозможи младите да ги реализираат своите бизнис идеи. Технолошкиот парк ќе работи во партнерство со Обштината, Битолскиот универзитет, Стопанскиот сектор, Централната власт и странски донатори. На студентите и младите со најсовремен софтвер и хардвер ќе им послужи како бизнис инкубатор. Во фокусот ќе бидат технолошки иновации, информатичката индустрија и трансфер на технологии. Целта е акселерација на стартап компании и поддршка за нивен забрзан развој. Тоа ќе донесе отворање на нови работни места за младите, почитувани битолчани. Административната зграда на технолошкиот парк ќе биде сместена токму во овај општински објект во центарот на Битола. Објект кој со години не беше во употреба. Сега ќе најде практична примена, ќе биде адаптиран и реновиран за потребите на технолошкиот парк. На адаптацијата ќе се работи една година, а паркот ќе влезе во употреба уште во првата година од мојот мандат. Почетната инвестиција во технолошкиот парк изнесува 300.000 евро, но неговата целосна реализација ќе се мери во милиони евро, што ќе произлезе како резултат на соодветна физибилити студија и плодотворност од истиот. Крајната цел е нашите млади битолчани и битолчанки да не купуваат билети во еден правец за странство. Наместо тоа, да ги поддржиме тука да развиваат нови вештини, да не се плашат, да ги испробаат своите иновативни идеи и истите да ги реализираат преку стартап бизнес. Дома да добијат шанса да градат кариера и вреднувани со приходи соодветни на образованието и трудот, да остваруваат екзистенција за себе и за своите семејства.